Почна трката по студентски индекс на Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски во оваа академска година на сите високообразовни институции има место за 3635 студенти, од нив 2005 редовни, 1015 со кофинансирање, а 615 вонредни студенти. Денес и утре е првиот уписен рок. Идните студенти од утро во веќе почнаат да ги доставуваат документите до саканиот факултет. Ја посетивме Високата медицинска школа. Годинава оваа високообразовна институција нуди 6 студиски програми, како Обшта медицинска сестра, лабораториски аналитичар, акушерки, физиотерапевти, радиолози и од минатата година е воведена студиската програма Санитарен инженер. Ке се пишуваме студенти во државна квота со кофинансирање и вонредни студенти, така што имаме вкупно околу 325 слободни места. Ние секоја година запишуваме некаде околу 200 студенти, се надевам дека и ова година ќе биде така, така што очекувам дека одзивот ќе биде исто како и минатата година. Овде години некако најголем интерес имаме за обштата медицинска сестра, значи на таа студиска програма најголем интерес и физиотерапевти, и тие обично најбрзо не се пополнуваат, меѓутоа минатата година, например, многу брзо, дури во првиот упис рок се пополни државната квота за акушерки. Така што понекогаш можна и да се случат изненадувања, меѓутоа во суштина ние запишуваме на стандардна бројка, некаде отприлика околу 190 до 200 студенти. Студентите секогаш кај нас доаѓаат, бидејќи се веќе определени, значи ние имаме од средните училишта, од средните медицински училишта имаме најчесто студенти. Поредко имаме, меѓутоа поредко имаме од останатите, од гимназиите, така што веќе постојана бројка која што очекувам дека и ова година ќе биде така. Сите студиски програми на Високата медицинска школа се акредитирани и во сите се инкорпорирани европските директиви. Високата медицинска школа нуди професија. Значи, ние нудиме професија, нешто кое што студентите, кога ќе дипломираат, понатаму може да си го валоризираат и во нашата држава, меѓутоа може да го валоризираат и во странство, бидејќи нашите студиски програми се сите акредитирани, значи морам да истекнам и најодговорно тврдам, сите се акредитирани, значи кај нас во државата и во сите се инкорпорирани европските директиви. Така што нашите дипломирани студенти многу се барани на Запад, особено во Република Германија, може да најдат работа и од тие причини сметам дека интересот кај нас е постојан. На план не го посетивме и Техничкиот факултет. Оттаму велат дека се задоволни од денешниот уписен ден. До 12 часот се пријавиле околу 100 кандидати. Тие заедните студенти нудат 7 студиски програми: машинство, електротехника, сообраќај и транспорт, графичко инженерство и дизајн, индустријски менеджмент, мехатроника, екологија и заштита на животна средина. До сега пријавени се вкупно 97 кандидати онлайн, а документите ги имаат донесено околу 70 матуранти. Ова е прв ден на пријавување, значи исто така апелирам дека матурантите можат и утре да се пријават, а исто така ќе имаме уште два уписни рока на кои можат матурантите да се пријавуваат со училишна, со завршен испит. Значи тогаш не е потребно државна матура. Значи термините на вториот уписен рок ќе бидат на 13 и 14 септември и 24 септември оваа година. Значи оваа година према пријавените кандидати ние сме задоволни. Радува фактот што од година во година се зголемува интересот за техничките струки, вели деканот. Значи конечно е увидено дека потребата од инженерски кадар е се поголем и поголем во нашите фирми. Технички факултет доделува голем број на стипендии, уписнени, со тоа значи нашите студенти ќе имаат таа привилегија бесплатно да студираат, а исто така и да добиваат стипендии во текот на студирањето. Ги поканувам матурантите да се запишуваат на техничките науки, бидејќи техничките струки се носечка сила на секоја држава.
И утре сите високообразовни институции кои што функционираат во рамки на Битолскиот универзитет ќе вршат уписи на студенти за прв циклус на студии. Лицата кои ќе се запишат како редовни студенти и ќе влезат во државната квота ќе платјаат 200 евра годишно во денарска противредност, а студентите кои ќе се запишат во квотата со кофинансирање и вонредните студенти ќе платјаат 400 евра годишно во денарска противредност.